Личните резултати од изборите, што е смешно, мислам на 1 милион и 100 илјади гласачи, ако Америка на 160 милиони излезени гласачи го знаеа после 4 часа претседателот, ние требаше да знаеме уште рано во ноќ. 25 часа се поминати, Државната изборна комисија нема излезено ниту со првичните резултати, камоли со официјалните резултати. Ние имаме легитимно право како граѓани на во вчерашниот ден во мирни и демократски избори ја изразиле својата слободна волја. Секој за својата партија, јас не го кријам моето гласачко право и за која партија сум гласал. Тоа сакам да знам кој ги победи изборите, кој ги изгуби. Дали тоа значи дека исто како и господинот пред малку и вие сте припаѓаат на владата? Тоа е мое лично право. Како се собравте, се најдовте сите меѓусебно? Преку Facebook? Многу е лесно денес со социјалните мрежи, информацијата се движи многу брзо. Така да не треба никаква организација посебна.